Уште во рани зори домаќинките ги вапсаа трите црвени јајца пред изгрејсонце. И како по стар обичај, првото наречено за Господа, второто за главата на семејството, а третото за домот. Некаде трите јајца ги нарекуваат пак за Христа, за неговиот создател Отецот и за Богородица. Но воглавно и во едниот и во другиот случај треба да бидат три црвени јајца кои имаат голема символика. Се верува дека првото велигденско јајце има голема моќ и тоа треба да се чува до следниот Велигден, обично покрај иконата. Црвената боја символизира Христовата крв, но и Божјата сила и моќ. Низиното значење на овој голем христијански празник е дека Исус Христос со своето воскресение ја победил смртта. Велигденското јајце е старо колку и христијанството, и црквата го прифатила во својата традиција и практика како символ на Христовото воскресение. Првите христијани и современици на апостолите почнале да бојадисуваат јајци да ги подаруваат на Велигден, поздравувајќи се со радосната вест. Според обичајот и онака како што македонската умотворна жена знаела да се впушти во традицијата на овој ден, рано наутро ги вапсувала јајцата и потоа ги изнесувала во плетена кошница со алова волнена ткаенина покрај дворот, за да првите зраце од сонцето ги огрее истите. Потоа со едно од јајцата на секое едно дете член на фамилијата, домаќинката им ги премазувала образите, челото, рацете и нозете, велејќи: „Црвено, здраво и весело.“